Платите на инспекторите во државата ќе се зголемат како никогаш досега, а некои ќе имаат покачување поголемо отколку што е една минимална плата, предвидува предлог буџетот за идната година. Покачувањето што треба да се случи за неполни два месеци е трето по ред во последните три години и овој континуитет инспекторите ги прави сѐ позадоволни од државата. А како и не би биле кога од јануари нив ги очекуваат следните плати. Најголемо зголемување ќе има во Инспекторатот за употреба на јазиците, односно тоа се инспекторите кои треба да утврдуваат дали албанскиот јазик во државата се употребува според Законот за јазици. Според најновите предвидувања, наместо досегашните 35,5, нивната плата ќе биде 52,6 илјади денари. Второ најголемо покачување ќе има во Инспекторатот за животна средина, каде сегашните 52.500 ќе пораснат на 52.600 денари. Во Државниот управен инспекторат повод за славење има исто така, бидејќи платите од 48.148 скокаат на 60.543 денари, односно за цели 200 евра. Најголем и најброен од сите инспекторати во државата е Инспекторатот за труд, каде се вработени 214 лица. Досега овие инспектори имаа просечна плата од 42.000, но со новиот план нивната плата се зголемува за 4.500 денари, така што од нова година таа ќе изнесува 46.500 денари. Освен во Државниот инспекторат за земјоделство, помали или поголеми покачувања има и во останатите инспекторати, како што се просветниот, здравствено-санитарниот и некои други, но и сега актуелниот инспекторат за локална самоуправа, кој сега во општинските совети ја следи примената на уставното име во советите на општините.